7 часот и 20 минути, 27 ноември, понеделник. Ово утро, токму од тука, Вања требаше да излезе за на училиште, но тоа не се случи, туку таа е изнесена во вреќа за спиење со врзани раце и нозе. Зградата на улицата Наум Наумовски Борче број 87 нема подземна гаража и единствениот влез и излез е на самиот агол на едно од најфреквентните места во градот. Откако во 7 часот и 20 минути ја затворила влезната врата од дома, според кажувањата на полицијата, таа е грабната во самиот влез во зградата внатре. Грабнувачите ја ги врзале рацете и нозете и ја ставеле во вреќа за спиење, каде да им биле позиционирани возилата Citroen и Renault Kangoo и без разлика во кој правец тргнале. Речиси на секаде има камери. Едната е во правец на кај улицата Орце Николов, а другите камери се поставени на Илинданска. Дури самиот паркинг е покриен со камери. Видеонадзор има и во двата дуќани на влезот на зградата. Па од тука, најверојатно полицијата има и снимки од возилата и од грабнувачите, но засега нема официјална потврда за тоа. Од тука грабнувачите возат на кај селото Бразда, близу општина Чучер Сандево. Љупчо Палевски, викан Палчо, кој важи за контроверзен градежник кој има своја политичка партија, според МВР е убиецот, а имал и неколку сопартици кои му помогнале. Токму тие се во притвор откако раскажале за договорот, грабнувањето и реализацијата на убиството на Вања. Двете возила, во Citroenот е грабнатата Вања, а другото Рено, кој вози напред пред Citroenот, се упатуваат кон општина Бразда. Сопартиците на Палчо точно знаат каде е гробот, а полицијата ја откопа вчера. Според неофицијални информации на Алфа од истрагата, таа се задушила во вреќата за спиење, а потоа било пукано во неа. Според исказите на делото осомничените, Вања била убиена во 10 часот истиот ден кога е киднапирана. Прво осомничениот пукал на 27, а на 30 ја напуштил државата. Во паника пукал веднаш, а решил да бега после 3 дена, односно според информациите на МВР ја напуштил земјава на 30, прво за Белград, после за Бугарија. Токму зградата во која живееше жртвата е првата зграда што ја изградил овој градежник. Тој исто така живее во непосредна близина и на училиштето Песталоци, во кое учела жртвата. Пред една седмица, Вања не успеа да ја изоди трасата до училиште од градскиот парк до Песталоци. Парите од продажбата на станот кој го продала мајка ѝ, наводно се мотивот и причината зошто таткото Александар му дал информации на Палчо, за да може да ги изнуди од сопственото семејство.